Se prostenula, Święto Boże, Manuel Boże, dane w imię to na Otcu, Synu i Świętym. Amen. Se prostenula, Święto Boże, Manuel, Święto Boże, dane w imię to na Otcu, Synu i Świętym. Amen. Se prostenula, Święto Boże, Manuel Boże, dane w imię to na Otcu, Synu i Świętym. Amen. Воно до этого на кулі до їсти. На себе молимо Господа, Господи помилуй, Господи Боже нашого, Господи, Святого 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 Дєсту руку фати на дєсту. Дєсту пошли один. Все куди кривішку, вонючи на ньому. Стегні, стегні, пойма. Треба куди на... Збега. Збега, можна не дарити. Копу крушення, тропу дечення. Все не десятина. Святий Дух. Амінь. Дорогі молодці, дорогі кумові, старохатові, дорогі родини на маєте, дорогі гості, деяцька присутні нової, один праздник, п'ять годин. Твой Божий дом, покаяй до молодці ти, Нина та Любов Новорська, до яку віцю, святотайна брак. Святотайна брак і зайниця, мою маш і жена, така покоїна наша Јанска Прославна Црква. Господ Бог, кога создаде светот,
У шести день Господа мажут первого человека Адам. И видели, что не є добро, да я сам, я створил жената Ева с него и благослови. Им речи, радяйте си, множите си, владите со земята. Исто така Господ Иисус Христос, кој бил на земята, во Израелот, во град Кана, во Галилеја, имало свадба, каде биде поканети Господ Иисус Христос, неговите ученици, неговата мајка. И тоа што Иисус Христос го благослови, тоа што го брак, он имаше жена, и ги благослови, радяйте си, множете си. Свети апостол Павле ги советува младите брачни парови со своите послания во документите цркви и им вели не сме сонце да ве зајде с карани. Значи тоа, животот е таков, времето е такво, бракот е заедница, каде што проблемите кои искрстат помеѓу вас треба да ги решавате заеднички, вие треба разумно да пристапувате кој проблема, не треба да слушате други совети од страна кои може би некој ќе има злонамерни од една пакости. Сега ќе го прашаме работ Божи Данијел. Дали слобода без пристап стапаш во црквен брак со твојата избраница од едно што стои до тебе? Да. Сигурно? Токо? Се обичаја за друго некој да сега ќе прашаме работ Божи Данијел. Мануел, дали без пристап та пошто секогаш со твоите збрани за дали што да те. Добро, сега тука се присуди кумовите и старо слато. Нека нема никаква законска прешка, можеме да започнеме со тајно речавање. Благословено е Царството, на Отце и Светиот Дух, да секогаш и во вечни векови. Амин. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За мирот и сините за спасение на нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За мир во целиот свет, за благосостојба на Свете Божи Цркви, за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За овој свет храм и за оние кои што со вера на Божност и страв Божи влегуваат во него, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За високо просвещенишиот митрополит наш Григори, за честно го свещенство Христа, дјаконството, за сиот клир и за сите луѓе, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За благочестивиот и христолюбив народ наш, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За Божите раби Данијел и Мануела, кои сега се соединуваат еден со друг за брачна заедница и за нивно спасение, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да биде благословен овој брак, како оној во Кана Галилејска, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да се развеселат со видување на синови и ќерки, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да им се дарува добре чеде и беспрекорно живење, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да се избават тие и ние од секва тага, греф и опасност, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже, заштити не спаси, помилуй, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуй. Сполнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна владица наша, Богородица и секојаш Дева Марија, со сите свети и самите себе, ден друг и сиот на живот на Христа Бога, да го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Тебе Ти прилега секаква слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светиот Дух, сега секојаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже свет, кон земјата си го создал човекот, а потом него торебо си ја создал жената и си соединен со него, за помошта и според него. Зашто така бе догодно Твоето величи човекот да не биде сам, на земјата сам и сега влади кој поде Твојата рака од Твоето седоживалиште и соедини го Твојот раб Данијел со Твојата рабина Мануела,
Соедини ги во согласно венчин да бидат едно тело, да им плод утрова да добијат добри чеда, заспо и молитва до Царството и славата на Отце и Сина и Светиот Дух, се насекваш и во вечни векови. Амин. Се венчава работ Божи Даниел со рабијата Божја Мануела, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се венчава работ Божи Даниел со рабијата Божја Мануела, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се венчава работ Божи Даниел со рабијата Божја Мануела, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се венчава Чето Божие, Мануелото Божие, Даниел, во името на Отецото и Светиот Дух. Амин. Венчава Храбри Божие, Мануелото Божие, Даниел, во име Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Се венчава Чето Божие, Мануелото Божие, Даниел, во името на Отецото и Сина и Светиот Дух. Амин. Тебе, небесниот Бог, Отец, и да изговараме. Отче наш, кој си на
твоето царство, да не бъде твое конево, да на земята, да бъде нашето нашето, да не бъде и прости бъде нашето, ще ви прощаваме вие, нашите доли на изкушение, да знаме да бъде лукави от. Защо твое царство, да и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега се клеш и вечни векове. Амин. Мир на сите. И духове твоему. Вашите глави преди пред Господа. Тебе, Господи. Да се моли на Господа. Господи, помилуй. Боже, кой се створи се со своята моќ и си отвеси веята си го украси везо да се створи от тебе овта чаш да даваш на овие, што се соединија за брашка заедница, благословие со духовно благословение, зашто се благословите и причесто велико лепно име на Отца и Сина и Света, сега секваш и у вечни векови. Амин. Чаша за нас спасението ке я примам, името Господово ке ви помилувам. Чашата на спасението ке я примам, името Господово ке го помилувам. Чашата на спасението ке я примам, името Господово ке го повикам. Чашу спасенья примю, имя Господне призову. Еще не вижу. Уже за тебя посмели. Ты женатик? Как можно, там же женатик. Бесность. Айде сега ти правим купко у масата, поред тази гумоните, гумоните. Я ти мученици и жертвове страдал, чествовавшися и венчавшися, молитесь я по Господу. Помилуватися, душа наші, і стає вибудівання в чреві, і роди сина Емануїла, Бога жив чоловіка, востокіння йому, і Боже величаєш ти, ублажай. Возвеличи се младоженицу, како Аврам, Милосвеку, Исак, Мојско, Яков, одејки во мир и дошлајки во правда Божите заповеди. Амин. Яков има 12 сина, ти едно 4. И ти, невесто, возвеличи до Сара, Мојсекова Ревика, и како Рахила, двајки се своят маш и пазејки ги наредил закон, што така благоволил Бог. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, кој си дошел во Кана Галилејска и си го благословил тамошниот брак, благослови ве твои раби, кој по твоја промисла се соединија за брачна заедница, благослови ги кога влегуваат и кога излегуваат, умножи го доброто во нивниот живот, прими ги венците нивни во твоето царство, запазувајќи и неосквернети непорочни беспрекорни до века. Амин. Мир на сите. И духови твојему. Бачте глави победи и пред Господа. Тебе, Господи. Отецу, Синот и Светиот Дух се свете едно бите животворна Троица, едино Божество и Царство, да ве благослови и да ви даде долг живот, добичена, успеване во живота во верата, и да ви исполни всичка блага на земјата, и да ви удостои да ги добиете и ветелите блага по молитви на светата, Богородица и сите свети. Амин. Премудрост. Слава Ти, Христе Боже, наша слава Ти. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни присни век веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Христос, Сиди Бог наш, усведувајте во Кана Галилејска, го покажа браку кој чесен, молитвите на пречистата света своја мајка, на свете славни сегбарни апостоли, на свете богоречни цареви, и на апостоли Костата и Елена, и на свете комачи Прокопи, сите свети, не помилуй да не спаси, зашто добар и човеком љубив. Амин. Молитвите за Дуце наши, Господи Христе Боже наш, помилуй не. Амин. Честито Богу Господа венчавање. Кумово и сега венчавате, што по Богу да кршлявате. И да се да ги свидите. Дай старец с подрата. Сега сме Одлука неговите родители да ги условува со мама и тато. Бидејќи негово чуване, заеднички ќе се почитувате. Ти ќе почитуваш неговите родители, а ти не зините. Няма да добро. Граде. Ајде сега, поколи се пред Евангелие, бакво да ставим некои скитки за здраве. Ајде, може да се дожимо. А за неговодоршење? Треба ли да се цуни, да се поклони сам? Ако мојаш, не го веди сега, не. Се срупи само пипни и продолжи далје. Оште ми се плеси, оште ми се плеси. Оде покаш? Не, не, ти кога се оставиш таму за прави, а так се се посебно. Оче? Оче? Блажим Ти Тя, Богородицу, Христо блажено Јо и преде. Хајде, не, у кафанка закасите. Достојно јас Јаково. Честите на млади, честите. И сликар да заработи малку, хајде. Добија не сијамо шпара. Ама да сликаш, да взимаш пара с мама. Достојно је сјаково истинно. Лажим ти ја. Цуциња, ајде ли има за свите доволје? За свите има, не ли горе? Ајде. Ja,
Почитувани гости, драги младенци, добровеч! Денеска на 27. октомври 2023 година во Куманово ке стапат во брак. Даниел Радулович и Мануела Мирковска. Даниел е роден 10. мај 1986 година во Куманово, државјанин на Република Северна Македонија, со живјалиште Куманово Горно Којнаре, од мајка Јагода Радулович родена Спасич и татко Стеван Радулович. Даниел, дали се точни овие податоци? Да. Благодарам. Мануела е родена 20. јуни 1990 година во Куманово, државјанин на Република Северна Македонија, со живјалиште Куманово, улица 435, број 4. Од мајка Јасминка Николовска, родена Лексовска, и татко Вите Николовски. Тоа се нисове податоци. Благодарам. Ваши сведоци се Николија Живковиќ од Република Србија Лесковац и Дејан Антич од Куманово Горно Којнаре. Јас сум матичар Елизабета Драган и сега ќе ви поставам три прашања кои треба да одговарате со таа или не. Првото прашање гласи да не сте во роднински врст. Дали постојат законски пречки за склучување на вашиот брак? Тоа е да не сте принудени, уценети, да не е венчавка за документи за востранство, поску принуда. Вие сте патриоти, добро. А дали доброволно стапувате во брак? Да. Благодарам. Сега ќе ви замолам сите да станете, ќе ви прочитам делот закон за брак и семејство. Односи меѓу брашните другари. При склучување на бракот, брашните другари, согласно законот за брак и семејство, можат секој да го задржи своето презиме или да го земе презимето на брачниот другар, или на своето презиме да го додаде презимето на брачниот другар, или пак да го земе презимето на брачниот другар и на него да го додаде своето презиме. Секој брачен другар е независен во изборот на работата и занимањето. Брачните другари спогодбено одлучуваат за водењето на домаќинството и заедничкото место на живеење. Брачните другари според своите способности и можности се грижат за задоволување на потребите на семејството. Сега пак прашувам. Даниел Радулович, дали се согласувате да ја земете за законска сопруга Мануела Мирковска? Да. Погласно? Да. Мануела Мирковска, дали вие се согласувате да го земете за законски сопруг Даниел Радулович? Да. Добро. Тихо е казало, не е гласно. Он како муж кажа е толку јако, она како жена попитомо. Али како вика, виспод мира 300 вира. Тако е драго. Сега ќе ве прашам кое презиме како носите во иднина. Даниел, вие останувате на вашето презиме. Мануела, вие го земате неговото презиме. Благодарам, сега ќе ве замолам да дојдете да пристапите и да се подпишете. Дојдете од оваа страна, прво Даниел ќе се подпишува, па Мануела. На број 1. Име па презиме. Без потписи. Ја сметам ли? Не. Даниел, ај момент. Бети, ајде, ова е Мануела, застанете од Даниела. Добро. Е, сега, Мануела, со новото презиме. Радулович ке пишеш. И више нема друго презиме да пишуеш. Даниела, го става. Мануела, подржи пенка во руку. Не. Даниел, застани до нього. Она ми застане в страну. Е така. А ти я позади. Супер. Ето.
desna strana, broj 1. Kuma, dobro, prijatelj, moko po... Ne, ne, sedi, sedi. Ne, to prvo ne se stika, pa posle. Ne, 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 to vi. Zvajte vi. Dobro. Gde se to? Ne, dole. Može, da, da. Ime prezimeni kako se vaša traje? Ne, da. Ime prezimeni kako tako? Ime prezimeni došli. Ja sam pišila. Ajde. Sve latinice pišila. Nešto. No, ja sad pišeš i latinicu. Ja mada preferiram makedonce na kirilicu. Što šipci za možda. Ви посакуваме да ви биде убаво, вечно да трае, да се радувате еден на друг, да живеете с уверување дека денес сте завршили една од најважните и најубавите работи во вашето живот. Ви советуваме да не брзате, да ги штедите зборовите и чувства. Немојте веднаш да потрошите се. Споделете својата љубов и взаемно почитување во текот на секој ден од вашиот заеднички живот. Бидете љубоморни, не еден на друг, туку на вашиот брак. Чувајте го од секакви изненадувања. Сметајте го како скапоценост за својата иднина. Нека овој ден биде среќен почеток на вашиот долг, љубав, заеднички живот. Врз основа на законот и вашите изјави, а во име на Советот и градоначалникот на Општина Куманово, вашиот брак го прогласувам за заклучен и полноважен. Среќен ден. Ајде се честитите прво. Ајде, повелете. Честито нека ви е. Ала. Честито, Манела. Спасибо.